Министерството за труд и социјална политика известува дека од денеска започнува етапната исплата на пензиите за месец март, зголемени за 8,4%. Усогласувањето е предвидено согласно новата методологија за раст на пензиите, која следи два индикатори, односно 50% од порастот на просечната плата и 50% од порастот на трошоците за живот. Ова усогласување се врши два пати во годината, март и септември, и претставува постојан раст на пензиите. Подигнувањето на пензиите преку филијалите и експозитурите на банките за пензионерите кои не користат картички ќе се реализира во четири групи според висината на пензијата. За пензии со висина до 11.000 денари исплатата треба да се заврши во текот на денешниот ден, за пензии во висина до 14.000 денари исплатата да се врши на 29 март, а за пензии во висина до 18.000 денари исплатата да се изврши на 30 март, четврток, додека пак повисоките пензии над 18.000 денари исплатата да се изврши во петок. Пензионерите кои користат платежна картичка поврзана со сметката на која се префрлува пензијата, со парите можат да располагаат уште од денеска. Тие можат да ја подигнаат пензијата на банкомат, да ги користат средствата за плаќање во трговската мрежа или пак за електронски плаќања.